Користам право на контрареплика. Во овој период на економска криза, пазарот на недвижен имот е нарушен, што е нормално и заради природата на пандемијата. Економијата е општо нарушена и тука сите се согласуваме. Не се согласуваме за квалитетот на мерките кои што се преземаат. Едната страна мисли дека се добри, другата мисли дека не се добри и тоа е релевантна дебата која што веројатно и ќе продолжи, но не мислам дека репресивни мерки се од помош, како што овој закон. Овој закон предвидува репресија и, според мене, сега пак не се согласуваме, зголемување на даноците со цел да се создаде поголема економска активност. Јас мислам дека треба стимулација за да имаме зголемена економска активност, но затоа и сме тука во собранието, не секогаш да се согласуваме, туку да развиваме дебата. Повторна реплика? Дали има? Не. Добро. Само едно мало, реплика. Само едно.